12 недели по прележување на ковид-19, кај одредени возрасни групи се јавуваат постковид симптоми. Овие симптоми најчесто се манифестираат во вид на кашлица, малаксаност, отежнато дишење и болка во градите. Покрај овие најчесто изразени постковид симптоми, се јавува и нарушување на коагулацијата на крвните садови. Специјалистот по семејна медицина, доктор Светлана Трифуновска, нагласува дека пациентите кои што прележале ковид-19, една недела по прележување на болеста, мора да бидат под лекарска контрола, за да се следи понатамошната здравствена состојба на ваквите пациенти. Се смета дека после 12-тата недела, официјално по сите истражувања, дека после 12-тата недела очекуваме такви постковид манифестации. Постковид манифестации можат најчесто да бидат кардиопулмонални, од типот на засегање, значи, на срцето и на респираторниот тракт. Па имате некои кашлици, имате малаксалост, имате тешко дишење, стегање во градите кај тие пациенти што мора да ги следиме. Потоа исто така се јавуваат симптоми специфични од типот на многу, многу прв изразен симптом ви е малаксаност. И потоа имаме губење на вкус, на мирис, исто така се јавува многу важен симптом, нарушување на коагулација на крвните садови, многу често страдат и тука најповеќе ги очекуваме проблемите, значи, знаете вие. И апелирам да не се прават D-димери на своја рака, затоа што D-димерите си имаат па свое значење, пациентите си ги тумачат на свој начин, докторите ние гледаме на свој начин. Имате изразито невролошки знаци, што има со засегање на невролошкиот систем, многу изразени, дури и смртни последици. Така да што е многу значајно, недела дена после прележан ковид, мора да бидат под контрола на доктор, да се следат дали има нешто, дали се случува некој специфичен симптом и мора да докажеме дека не е во корелација, не е поврзан со никоја друга болест. Пациентите пак со повеќе симптоми неколку месеци по прележан ковид мораат да одат кај специјалисти за да добијат соодветен третман за здравствените тегоби. Самото лечење зависно од тоа какви се симптомите. Ако се лесни симптомите, се решаваат на примарно ниво, ако се малку специфични, секако дека многу често, еве, на пример, за еден миокардитис мора да се направат и еко испитувања кардиолошки, ајде, едно ЕКГ ќе направите секаде во примарна амбуланта, мора консултација со кардиолог. Чисто споменав еден тип за да знаете дека тоа не е толку едноставно и лесно лечењето. Обично, за жал, сѐ уште немаме доволно информации. За една година имате преку 100 и нешто илјади студии, значи, изработено во светски рамки, зборувам официјализирани студии, не било какви, и сигурно секој момент се повеќе, сѐ уште не знаеме, сѐ уште учиме, обично се оди на терапија на симптомите на болеста, се истражуваат причините како една таква вирусна инфекција довела до такви последици. Постковид синдромот најчесто завршува по 6 месеци. Со исти тегоби што биле присутни за време на болеста, почесто и подолго се соочуваат оние пациенти кои поради компликации од вирусот завршиле во болница и биле третирани повеќе недели.